Вчера на полнокја истече законскиот рок од одредбата на преспанскиот договор на кој што се согласи македонската влада, а со кој што во период од 6 месеци требаше да биде устранет символот од првото знаме на независна Македонија, сонцето од Кутлеш за од употреба од сите јавни места и од сите јавни површини. Афла вчера ја праша владата, дали граѓаните кои што вака го веат ова знаме на независна Македонија, ќе бидат санкционирани и дали противнив ќе биде покрената некаква постапка. Конкретен одговор не добивме. Иако рокот за исполнување на договореното во Нивици истече и забраната стапи на сила, од владата одбегнуваат директен одговор за импликациите кои следуваат. Алфа побара директни одговори. Како ќе биде спроведена одредбата? Дали ќе бидат отстранети споменици, но и дали граѓаните нема да смеат да веат знаме со сонцето? Но добивме ваков одговор. Обврските од договорот се имплементираат согласно договорот и предвидената динамика. Во целиот процес има комуникација и соработка со грчката страна. Обврските и трошоците поврзани со имплементацијата на договорот се на товар на надлежните јавни институции кои ги имплементираат предвидените активности. Преспанскиот договор создава обврска за државите и јавните институции на двете страни. Тие се задолжени за негова имплементација. Договорот не создава обврски за приватни лица и приватни ентитети, но државата и јавните институции ги охрабруваат и потихнуваат приватните лица и приватните ентитети, доследно да го почитуваат и применуваат договорот во пракса. Рокот истече, но работите на терен се постаро. Алфа синоќа беше и во нуќна обиколка во центарот на Скопје, каде се наоѓаат и најголемиот дел од спомениците на кој е изразен символот од Кутлеш. До полнок ниту беа отстранети обележјата, ниту пак беа ставени ознаки како што се договорија за Аф и Ципрас, да биде напишано дека спомениците се дел од античката хеленска историја и цивилизација. За популярноста на овој символ кај нас не зборуваат само институциите и спомениците на кои тој се наоѓа. Туку и бројните сувенирници, продавници, каде овој символ е неизбежен мотив и еден од најбараните за домашните, но и странските туристи. Алфа ги посети штандовите на площадот од Македонија и специализираните продавници. Иако добивме дозвола да снимаме, никој не сакаше да говори пред камера. Велат запознаени биле со одредбата, но туристите ги бараат производите. Првите проблеми од членот 8 кој го регулира ова прашање. Први го почувствуваа од навивачката група Комити, кога на спортски настан во Струмица влегува во конфликт со обезбедувањето поради истакнување на знамето од Вергина. Но проблеми им се закануваат и на неколку македонски општини кои во своите знамења и площади го имаат токму сонцето од Кутлеш. Неизвестно е дали граѓаните ќе треба да ги менуваат и фасадите на домовите кои го имаат исцртано ова знаме, но и спортските сали и верски објекти каде сонцето е истакнато.